уште термина филмна клуб, ние и бога ми како се резервираме секој пат за да ви носиме барем некакви или пак да ви однесеме во оние позитивни вибрации или пак да ви донесеме фини теми во телевизискиот етер и денес на Телма. 5 февруари Македонија, подготвени за остатокот од овој петок да го финишираме, да реализираме, да дадеме една фина кулминација и да се посветиме на викендот кој што едве чекам, веројатно многу ми на го очекуваме. Се со цел, нели, да се втурнеме во нашиот собствен креативен универзум и некако да се успокоиме. Така што еве, за оние кои што во моментот може имате пауза, земете мала оддишка, верувам дека барем ние ќе бидеме истото за вас. Една добра телевизиска во случајот пауза и тоа супер ќе ве однесеме со една повторно убава позитивна екипа. Тоа што го најавивме всушност на почетокот од оваа седмица, втората сезона на Нови херои започнува овој 14 февруари, тоа на фреквенција на Телма телевизија, дел од остатокот од екипата и денес во нашето студио. Потоа мора да признам дека Мартин Јордановски и јас завршивме заедно во иста генерација, бевме заедно матуранти и навистина уште од јас би рекол тие наши тинеџерски години можеме сите да заклучиме дека од него дефинитивно ќе биде еден фантастичен експресивен актер. Тоа го имаше и како желба и тоа си го оствари во животот. Денес е еден од омилените актери, особено и кај помладата популација, со оглед на тоа дека нели тој го сочинува дел од ансамблот на театарот за деца и младинци. Меѓутоа, Мартин Јордановски од минатата година беше повикан да биде дел од шоуто, едукативното тинејџерско шоу кое што се емитуваше со своја прва сезона нели на Телма телевизија Нови херои. За оние кои што можеби сте го пропуштиле, потем верувам дека отприлика барем сте запознаени, затоа што во текот на цела 2020 година шоуто се емитуваше нели со свои примерни изведби на Телма телевизија од 14 до 18 години. Нели тинејџери всушност кои што имаат можност да бидат во главна улога, потсетувам, за решавање на предизвици од локалната средна. Во различни средини широ Македонија, така продолжува Нови херои да ја развие нели, и јавната свест во позитивна етничка интеракција и социјална кохезија. Продолжуваат и понатаму сосема нови членови или сосема нови херои во оваа нова втора сезона. Така што Мартин Јордановски, ако го гледавме во улога нели, на домакин, на водител во првата сезона, овој пат е со една поинаква улога, тоа е джокерот, главниот джокер кој што им помага на младите херои и хероини всушност во новите херои, така се вика нели и шоуто. Денес наше огромно друштво на мој и на Мартин ќе ни прави и една од дамите која што ќе имате прилика да ја гледате од 14 февруари на Телма, станува збор за младата Јана Пејковиќ. Го продолжуваме всушност уживањето за ова нова сезона на новите херои. И верувам дека ќе го дадеме аплаузот, ќе се подсетиме на некои сегменти од снимањето во првата сезона, ќе најавиме што уште може да се погледа нели здраве Боже оваа сезона во еке снимањето, тоа знам дека сигурно ќе се случува во следниот период, нели кога ќе се финализира повторно ќе кажам една убава позитивна слика за Македонија, се со цел да се крене јавната свест поттикната од младите луѓе од 14 до 18 години, нови ликови и нови херои кои што ќе гледаме на Телма. За почеток, тоа е всушност нашата тема, за почеток се обидов пак денес пак повторно да најдам некоја добра музичка тема. Се сеќавам дека кога започнав да работам во радиото, таа беше дефинитивно еден од најголемите музички диверзитети, дама која што и апсолутно понуди една поинаква категорија на музика, на жар, на дух, на енергија на сцената. Да, дефинитивно една од дамите која што, за која што најмногу се говореше, токму поради, за жал, незините пороци, од која што и за жал така некако фатално си го загуби својот живот. Еми Вајнхаус, дефинитивно ќе ја помниме по, може би, не толку голема богата дискографија, меѓутоа тие три, може би, студиски албуми кои што ги сработи, остана наследство дефинитивно во музичката историја. Така што ќе се подсетиме на незиниот студиски албум од 2007, чинам дека беше 2008 година, Back to Black, еден од најпродаваните албуми, меѓу другото и беше една од најнаградуваните дами во тој период од првата деценија до нов милениум. Така што ќе се подсетиме, таа соработуваше со одличниот продуцент Марк Ронсон. Еми Вајнхаус и Марк Ронсон ќе не подсетат на Valerie, а ние секако ќе ве подсетиме на уште една убава музичка пак македонска наша ризница и нокаут ќе ја биде денес во Телма клуб со позитивно. Останете со нас.
Ако ќе се видиме, ќе се видиме, да. 16 часот и 40 минути, со понеделник до петок имате прилика да го погледнете. Всушност, секој убаво издание на Елен Деџенерис шоуто единствено, ексклузивно на Телма телевизија. Подсетувам уште еднаш, уживајте и во текот на денешниот ден, па бога ми и за време на викендот со филмската понуда. Ама од 14 овој месец, тоа се смеев минатиот пат со делот Сеновите на нови херои. Одличен датум сте погодиле. Ден на влюбени, секи биде во посет на љубовта, тоа му ќе започне новата втора сезона, некаде околу 13 часот може би ги имате генералите подетално, меѓутоа некаде ќе се лоцирате на Телна и имате прилика да дадете аплауз, поддршка на новите херои кои што ја креваат јавната свест, делуваат на своето локално население, на обиколка широ Македонија, па дел од тие протагонисти ќе имате прилика да си ги гледате всушност како нови на Телма телевизија. Започнав се тоа да го најавам со две дами прекрасни, Мила и Владанка, една исто така дама која што ќе биде модератор и хероина, нели, која што ќе не води, меѓутоа заедно со остатокот од екипата. Денес исто така мал процент од овој голем тим, Мартин Јордановски, многумина, како што кажав, наш легендарен актер кој што апсолутно мислам дека мили некви ке сега на бројни генерации. Потем ќе те прашам сега малце и кусо околу театарот за деца и младенци, бидејќи знам дека се случуваат представи, меѓутоа убаво друштво ќе си имаме денеска. Јана Пековиќ, една од дамите, супер енергија мора ти признам, која што ќе му даде посебен импулс на второто издание на нови херои. Добро ми дојдовте. Добро ме најдов. Убаво сонце денеска ќе ми бидете во Телмак. Мислам, јас ви греам тука, не ви треба сонце. Апсолутно. Супер. Ви благодарам уште еднаш. Знам дека сте пред убав предизвик. Дел од епизодите веќе некако се изреализира, се измонтира. Ќе има прилика сето тоа, нели, нашата публика да го погледне. Само да прашам. Како влета минатата година во проектот, а годинава имаше една убава улога? Џокерот кој што ќе биде тука за млади хероини и херои. Минатата сезона имаше отворен кастинг, отворена аудиција за водители. Видов на Facebook случајно и си реков зошто да не. Дај да се пријавам. Тоа сум јас, тука треба да бидам јас. Па, дали треба да бидам или не, сепак ќе одлучи фабрика продукција, и главниот таму кој што е Мацко. На моје драго задоволство и среќа ме избраа мене, заедно со Наталија Теодосија во првата сезона, по еден нормален и природен пат. И одлично дуо потем бевте. Па, фала ти, ајде сега, еве, јас... Затоа велам, си го погледнал, си се визуализирал дека ќе бидеш таму и таму се случи. И многу ми беше убаво и многу се чувствував пријатно, затоа што целата атмосфера е лабава на еден начин, ама стегната на друг начин, како што треба се да врви како што треба. И тоа е тоа. И имавме одлична соработка. Имаме повтор пат сега, се надевам дека ќе продолжи ова и понатака, така да така требало да биде. Така требало ништо да не е случајно. Ништо не е случајно. Универзумот ги крои работите. Џокер, годинава ќе има улогата на Мартин? А Џокер ја има истата улога како и во првата сезона, а тоа е да им помогне на кандидатите доколку заглават во одредена ситуација, доколку им треба човек од повисока инстанца, институција, нешто што треба да го решат во моментот. Тоа сум јас, моментално ги имам сите телефони, така да можам да звонам. Значи, каде сакам. Метафорично кажано, ти ќе бидеш на некој начин повикај пријател, ако ви треба во моментот во адхок ситуација се снаоѓаат. Џокер во буквална смисла, да. Мислам, Џокер може да ми се јават кандидатите и приватно, извини, гладен сум, сакам пржени јајца, ги спомнав, ете пак ги спомнам. Така да, Џокер во буквална смисла ја менува секоја карта, ги решава сите ситуации, проблеми и така натаму. Знаеш, интересно е тоа што Џокерот во многу филмски проекти вака во минатото некако го поистоветуваме со милионерот, со парите, со Бетмен, ама овој пат ова е добриот Џокер што ти е деве како главна улога. Џокерот е секогаш добар. Прво е Џокер смешен, прави глупости, секогаш помага, заменува тоа што ти го немаш во моментот, така да Џокер не може да е негативна работа. Единствено, може би, Джоакин Феникс, тој ни го опиша, макар што и тука беше он праведен, да се разбереме. Па, еве и на последниот Џокер, мене ми се допадна тоа што повеќе беше неговиот карактер што го обработува, колку некои други... Да, за тие што го гледале. Мала дигресија на разговорот, ама не ти е лоша улогата, Џокерот ќе те гледаме во ова издание на нови херои. Повторно ќе потсетам, од 14 до 18 години, возрастната категорија на момци и девојки кои што имаат можност да бидат нели главна улога во шоуто, да ги решавате предизвиците меѓу другото од локалната средина. Е сега главна цел и понатаму останува да се развие таа нели висока свест и позитивна етничка интеракција и кохезија нели потикната од меѓу другото кај младите од различно етничко потекло. Ме интересира, Јана,
Како се пријави, бидејќи знам дека имаше кастинг, претпоставувам да се пријавувате, како идеше всушност целиот процес и селиш? Ха, имам де идеи, претпоставувам дека ќе тебе нешто пулсирало внатре во душа. Беше сосема случајност. Ми се бегаше од час, реков дни ми си да денеска. Искрено, искрено. Тоа го почитувам, браво. Ме завлечка другарче и налетавме трибини, имаше некоја за сајбербулинг. И на самиот крај, зашто нормално ќе останам до крај, што повеќе да губам, се појави од Search for Common Ground, Марко, и негов, како да кажам, соработник. И они кажа што како ќе биде тоа, ми дадува идеја дека јас можам некако и вова и да се пикнам. И од целата таа сала никој не заинтересиран, но се беше чудно ти да дигнеш единствена рака. Ама гледам дека тоа многу добро. Од сите присутни ти тоа го направи без проблем. Без проблем. Браво. Са може да имаш и некој кандидат, ама јас си бев битно моментот. Јасно. И мегуто претпоставувам дека те потикна целата информација кон што се цели нели ова телевизиско шоу, со оглед на тоа дека сме во една мас продукција широм светот, што нудат на вистина, може би јас ке кажам, и шоу кои што се непријатни веќе за гледање. Да. Ова е веќе квалитетно, култивирано, издржано и преценели да се делува конкретно во заедницата или нели ова географска парче кое што го делиме сите. Ова шоу се разликува многу од другите како реални шоу што се, зашто не се тука некои луѓе што глумат, што прават карактер, тука сме ние, младите, си ги скажуваме мислењата, сме оригинални и во секој случај не пробуваме да сме нешто што не сме. Само гледаме тоа ние што го кое веруваме да го пренесеме. Мојата уметност и мислам дека успешно го пренесов тоа. И јас со оваа емисија повеќе гледам како одскок на даска. Значи, ова сега што го направив е големо, голем чекор е. Прв чекор што ќе го направам, но верувам дека од ова ќе порасне нешто многу големо и многу убаво. Го кажано. 16-тина ја делите таа, да речам, иста цел, меѓутоа поделени во две категории на херои, така? Се надпреваруваат двајца по двајца во една емисија, значи четворица, два пара се во една, добро. Не се категории. Ова не го споменавме ме со Владанка Таман, ќе ни го објасниш. Не се категории како категории, него тие 16 се поделени двајца по двајца во една емисија, еднаш се обработува проблемот на едниот, друг пат се од следна емисија се обработува проблемот на другиот. Работат на иста проблематика или да речеме тимот на Јана заедно со партнерот нејзин работат на сајбербулингот? И следната епизода истиот тимот спротивно исто работи на сајбербулингот или? Не. Ако сакаш да кажеш за да не ти. Ајде слободно. Да. Сакам да на дополниме да ја предизвикам. Кажи за твојот пример конкретно. Еве, ќе кажам, поделени сме во две групи. Зелен тим и жолт тим. Ете така. Јас бев во зелениот тим. И од тој двата тимова има како парови. Бевме по неколку парови, јас бев пар со Решат. И нашите проблематики ние ги решававме, јас и он. Прво беше мојата проблематика, отидовме заедно, склопивме се тоа. Потоа дојде време за неговиот предизвик и исто така ние двајцата го овозможивме тоа да се случи. Значи работите на твојата идеја и проблем предизвик? Потоа тоа на Решат да речеме, така? Пример може Јана е од Скопје, а да речеме Решат може од Струмица, Берово, било каде. Значи, затоа се делува така на локалната. Незиниот проблем го решаваме тука во Скопје, другиот проблем на партнерот го решаваме таму. Сега знам дека некои детали не треба да се откриват, бидејќи шоуто нели треба да се погледне, меѓутоа може да ми кажеш темата на која што твоја беше, на која што сработеше, да речеме Решат твојот партнер? И каде се патуваше можеби конкретно за вашите предизвици? Ние бевме тука во главниот град, не ни се бегаше на страна. Мојата проблематика е малце така поспецифична. Проблематична. Проблематична. Јас сум сведок на многу луѓе што имаат креативен потенцијал, но не го искористуваат. И ова ми беше на начин како да пробам да потикнам некој. Малце хаотично, малце весело, малце чудна енергија. Емоцијална. Наречат проблематиката повеќе беше посериозна од мојата, беше доста посериозна. Се работеше за литературата, ќе видите точно за што. И неговата проблематика но не се на многу интересно место, а некаква посета што не очекував во животот дека ќе доживеам. Така да, гледате, не? Джокерот помогна? Джокерот ни помогна многу. Јас не се разбирам многу од документи, ама ми требаше дозвола. Ниту пак јас бирократијата ми е таа административна работа, ниту пак јас веруваме. И тука Джокерот некако крумот ведро небо не спаси. За Решат не сум сигурна точно што беше проблемот, како не помогна. Ама за мене јас сум многу благодарна, дошо иначе не знам што ќе правев, ќе трашам да глумам Бенкси. Тоа ми е работа. Тоа ми е работа. Знаеш како верувам дека навистина живеете во свет на
голема колективна глобализација. Јас и Мартин сме, нели, беше и откривме зад камерите дека сме генерација. Поинако и понаимно беше, може би, времето во кое што ние функциниравме, не ни беше толку така достапно. Меѓутоа, верувам дека сте па многу поголеми креативни и, да речеме, критичари, што е многу добро. Таа демократизација веќе ви е некако овозможена, нели, поради тие социјални платформи, да, и така натаму. Меѓутоа, од се она што може би тебе ти се случило во животот, од секаков тип на емоција, лошо, да, добро, значи се е тоа составен дел кој што ќе ти изгледи тебе, нели, да бидеш, да, многу посавршена верзија од денес. Што од ова шоу до сега научи, затоа што ти си убаво кажа, ова шоу, од ова шоу ќе произлезе нешто многу поубаво и поголема. Што те научи конкретно, еве, некои може би поточки кои што ти дадоа да се велиш, да, завршивме добра работа, меѓутоа никогаш нема да заборам на... Никогаш нема да заборам на паниката, што ја искусив, но ме научи дека некои ризици многу се исплатат. Дека ова што искусив нешто ново не е нешто страшно и дека треба да го правам тоа. И гледам и во моите друштво дека се повеќе пробуваат да се креативни. Тоа мене многу ме прави стекна, зашто гледам дека колку толку имало импакт тоа што го направив. Браво. Препоставам дека и емпатијата, поврзаноста, љубовта, тоа што различен етникум на луѓе, нели, а сите сме едно нешто од создавателот, креаторот, кој како да се го дефинира тоа, не знам, дали најголема енергија, Бог, универзум, што и да е. Верам дека тоа што ве поврза вас конкретно 16 мина во ова издание, ве направи многу посилни и дека може да се рушат бариери конкретно кога има колективна заедничка свест и љубов. Најубавото беше што иако бевме поделени како тимови, бевме, може да речеш, одвоени. И по парови бевме одвоени. Немаше такво чувство. Не гледаш кој тиме, не гледаш кој е, гледаш само да бидеш пријателски настроен, ниво да се поминеш. Браво. И сите има таква некоја пријатна енергија. Јас се едноставно таква колекција на луѓе, толку беа прекрасни едноставно. Браво. И од режијата, и од нас што сме хероите. Браво. Ова морам да го потврдам, затоа што може би луѓето кои што не гледаат нема да веруваат дека е така, навистина е така. Не се шегувам. И во првата сезона со кандидатите и сега. Прво поминуваат доста ригорозни, како да ги кажам... скалила некакви предизвици поинакви, или? Селекција некаква? Не е дека сега ќе го одбереме Марко и ќе го одбереме Мартин, аха, па ај ги тераме. Него има семинари, неколку, има... предпоставувам и презентации и нешто што они сакаат да го кажат. Да се види кликот, да, што е како е. Да, колку пати се собиравте? О, имаше доста семинари. Имаше доста пред почетокот на реализација, значи, на шоуто, така? И во почетокот, и во текот имавме константно контакт, се, иако беше онлайн, пак се можеше да се видат нашите доблести, нашето неизразување што го имаме. И убаво се упознавме разни игри ова, она. И тоа не напред да сме малку поблиски за во живо кога се сретнеме, уште поубаво да не биде кога се видиме. Јасно. Знаеш како, Марче, многу е добро кога сите си ја знаат својата работа. Во тој случај се тече лесно и едноставно. Така, да. USAID и Search for Common Ground точно знае што треба да направат, заедно со Фабрика Продукција ги селектираа кандидатите поучени од првата сезона, не од грешки, тоа не се грешки, него тоа е едноставно искуство. Фабрика Продукција, Search for Common Ground, USAID поучени ги избра. Е сега, знаеш, на неа е малце, ама ништо не е случајно. Не случајно на неа не и се идело тој ден, у тој момент, тогаш на час или другачите неа викнува. Не, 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 да не останало на случајно до крај. Тоа е се, и се, знаеш, понекогаш знаат да бидат скромни и да се воздржуваат. Иначе, тоа што Јана го кажа за другарство, јас не гледам ривалство меѓу нив, затоа што... Не би требало, така е. Апсолутно, така апсолутно, затоа што... сите кандидати се свесни дека прават обштествено добро и сите се свесни дека треба да си помогнат еден на друг. А кој ќе победи, стварно не е важно. Во нивната глава. Јасно. Реакциите, какви беа од првата сезона, бидејќи имаше прилика сериозна да бидеш, нели, директно поврзан со целото шоу и од монтажа, и од, нели, реализација, од модерирање, да бидеш цело време постојано со нив. Како помина, барем, јас повторно ќе кажам, секој шоу до одредена категорија на група на граѓани, некој пристигне до таа нивна адреса, е фантастично успешен проект. Препоставам дека на крајот некако од шоуто добивте однака, си рековте, добре, супер поминавме, меѓутоа, ака во тек на шоуто, дали имавте, препоставам, ака... Уште во текот на првата сезона, уште во првите неколку емисии, знаевме дека сме на добар пат. За многу кратко време го фативме ритмот како треба. Тоа е да.
затоа што најчесто кандидатите знаат да бидат тие кои се извеаат под наводници во главата, па трче по еден, трче по друг. Ама за кратко време и тие сватија самите кандидати дека треба да се ангажираат доколку сакаат да победат. Мислам, на крај стварно победата не е најважна. Како што кажа Јана, искуството кое што го добила, предизвикот кој што таа си го задала, апсолутно е незаменлив. Затоа што сега она Јана знае дека е спремна за други предизвици и за следни чекори. Така е, така е. Да. Те прави по-мокен, по-силен од позитивен аспект. Тоа имаш мотивација да правиш повеќе нешто. Да. Само почит, само љубов, многу повеќе кон или кон собственото битие и дух. Кои градови ги прошетавте барем во првите реализирани мисии и епизоди кои што ги гледавте? Првата сезона Скопје дефинитивно, бевме во Гостивар сигурно, бевме во Виница, бевме во Кочани мислам, не, во Кочани бев јас приватно. Охо, имаше по реки одење, 6-7 града беа. Така. 6-7 града беа. Така ќе биде претпоставам дека и втората сезона. Во втората сезона јас имав привилегија како џокер да седам на страна и да уживам. Јасно, меѓутоа повторно да бидеш да чекам повеќе. Така да можеби Јана знае поточно кој, знам дека помина повторно многу градови затоа што имаше кандидати од секдека, ако знаеш многу. Ако нешто може да не споделиш, Јана би било ето од корист чисто да знаеме што не очекува. Кочани, Тетово, ако не грешам, али од секој град имаше по неколку деца. Не се сеќам точно, ни ја некој да ме праши, ја ќе заборам кај живеам. Ама верувам дека ќе се види тоа, ќе се искуси, таман може никако не ги посетил градови, види каква енергијата е таму. Сите 16 мина имате различна стратегија и предизвици кои што ги нудите така во шоуто? Да речеме исто како што ти решат, имате посебно, исто останатите. На некој начин на некој нас не се поклапаат темите, но начинот на кој го реализиравме тоа сепак е различно, што е различен луѓе. Јасно, карактерот е различен. Но едно нешто ни е заедничко тоа што имавме иницијатива и што се потрудивме да постигнеме. Подсетивме, може би, со Владанка, значи, првата епизода што значи која запознавање со вас како членови и тоа што може би како тематики ќе се носи во оваа сезона, така? Да, првата епизода е секогаш запознавање со кандидатите. Во првата сезона имавме за мене многу интересен предизвик бидејќи сум извидник, местење на шатори. Требаше да кренат шатори. Браво. Со тоа што проблемот беше дека не се тие од новите шатори, него зема едни военички шатори туч тешки, што ми рекле. 5-6 часа што се местат. А децава освен на игричка, можна ли на игричка шатор на наместе. Тука бога логистика е потребна. Во првата епизода, во втора сезона, не им треба джокер. Имавте некој предизвик групен во прва епизода? Или само за познавање? Не сум сигурна и не сакам се вака да ви кажам ова тајна, да треба да ви искусите. Така е, се сложувам, готово, во ред. Одлични. Ке подсетиме 14-ти да е датумот. 14 февруари ке оди премиерната емисија на втората сезона на Телма телевизија во 13 часот и 15 минути. Ништо не е случајно, специјално сме го местеле тоа за нашиот голем празник, не за тој другиот, за нашиот. Баш така. И па сега, ајде уствари кој како сака нека си слави, да не се мешава. Да, супер. Се надевам дека она што ќе го донесете како сензибилитет и карактер, па бога ми такви фини љубовни вибрации, ќе потикне за следни сезони и ова вистина шоу ќе доживе убави јубилеј. Ќе ви посакам убав успех, она што ќе ви донесе всушност и со самото имитување, успехот нека резултира со кревањето на свеста, особено кај младата популација, ама па и повозрастните нам некако да не потикне и подсети на природата, на вредностите, животните вредности, она што може би во моментот сега со пандемијата така некако се потсетивме секој од нас. Извини, сега малце ќе ја смеам, многу би сакал да ја прашам дали има фаворит од кандидатите. Ајде, да, ме интересира како кандидат, дали не знам како сме со време. И на крај ќе ми кажеш на каков начин да речеме Мартин спомена. Не е важно кој ќе победи како тим, се тоа што вие го правите во шоуто е. Мислам дека не е важно ти е дека сакаш да победиш, така? Сигурно сакал да победи. Сигурно сака има нешто. Меѓутоа, јас легов не за тоа да победам. Али како што и да време нема да ми смета да победам, знаеш. Ама и да не победам, самото искуство што го добив е незаменливо, како што рековте. Едноставно не можам да опишам, ме направи многу среќна.
тоа искуство и задоволна сум што се мешав во сето тоа. Кажи ми кој ти е фаворит. Ајде фаворит. Тоа се да не ги двојам, сите си ги сакам. Добро. Како и да е, верувам дека фина енергија ќе струи низ телевизичкиот етер. Ќе потсетам формирање на мултиетнички бренд, јас би рекол, и тоа благодарение на новите херои. Потем само да подсетиме, бидејќи често сум со Фросина, која што е меѓу другото нели дел од театарот за деца и младенци, па таа секогаш ме потикнува како една убава театарска нотификација. Марко, имаме нова премиера, Марко, имаме нова представа. Знам дека ако нешто најмногу тажите во периодов е да ја гледате полна салата на театарот за деца и младенци. Меѓутоа, препоставам дека година можеби полека-полека ќе се адаптирате и има нешто ново што може вака чисто малце да го откриеш. Работата е тргната уште од септември минатата година. Значи, ние имаме редовен репертоар, имаме представи во Театарот за деца и младинци, има една представа неделно во сабота, со тоа што, нажалост, сме обврзани според протоколите да сме максимум 5 луѓе во една представа и да има 30% публика од салата. Да, кај нас салата, нажалост, е мала, така да врзани сме на тој начин. Иначе репертоар има, редовен, си тера. Публика за среќа има, но аз искрено мислев дека ќе... Па искрено мислев дека ќе се плашат луѓето да ги носат децата, но сепак има... Ние ги почитуваме сите протоколи што, мислам, не е ова, него тоа е нормално, дезинфекција, УВ лампа, заштити, се што е неопходно. Се. Плюс ние не сме една голема бројка во театарот, така да нема и нешто многу среќавање, движење и такви работи. Нажалост, поради прекинот кој што беше, ни останаа 3 премиери, од кои што 2 се почнаа, па не се доработија, па септември и октомври мораше на брзинка да се довршат. Значи, извадивме 3 премиери, од кои што за прв пат во нашиот театар за деца и младинци има представа за бебиња. Односно, да. Се вистина. Па ја мрдна оваа вега, за да не го види камерата, не ја мрдна другата. Да, тоа е доста актуелно во светот и е сосема нормално, само кај нас не дошло. Работата е многу проста и едноставна. До 2 години бебињата, значи не треба бебето да се, детето да се држи во скут, него е слободно. Оно може слободно да шета, слободно да допира. Тоа е представа без текст, најчесто на база на звуци, на игри, на така да ајде кога се поолабави ситуацијата, луѓето ќе имаат прилика да ја видат, затоа што сега немаше шанса. Таа представа се работи со публика, ама ете таква беше ситуацијата да нема. Излезе една младинска представа и уште една детска представа. Значи, ние тие 3 премиери... Знам дека имаше една касета која што исто така беше... Да, касета беше пред 2 години, ако се јасне, ако помине некако така, но овие 3 ми се најтазе, така да публиката има што да види, се играат и предходни представи. Ние функционираме нормално, сега за среќа. Браво. И се надевам дека ќе продолжи така и за што пократко ќе се отвори да може да... Да. Јас лично не сум имал представа од март месец лани. Имав 3 како гостување, касета беше една, друга беше детска во Штип, ама малце е чудно да не застанеш на сцена. Знам, особено, нели, знам дека таму некако и тие од корените си ја вадиш љубовта, тоа што таму ти е, нели, самата сцена, така што ти, ете, посакувам за скоро време тоа да го сварите забрзо, како целокупна екипа. Ширете позитива и магија во етерот. Уште еднаш подсетуваме, 14. февруари, 13 часот, втората сезона на Нови херои пристигнува на Телма телевизија. Ви благодарам многу за убавата искуство. Ти благодариме и тебе и уште едно кратко, кој сака денес и утре во Младинскиот културен центар Артопија. Да го поздравиш и да ми го бациш после долго време, така да ако на некој му се оди одлична представа, одлична представа, добро што. А може да и таман за овој период, сега со новите актуелности, така да нека погледно. Апсолутно мислам дека убава тематика е представата. Одлично, неколку убави најави кои што ви ги дадовме вака примерно за овој петок. Убав викенд, Македонија, се гледаме во понеделник. Телман Боланте и Марија во продолжение. Чао од мене и Јана. Чао. Позитиво, не негативо, се негативо. Дај малце позитиво, не негативо, па не...
со диво и ладно пиво, да е малце позитиво, но као диво. До кога ке трае време во, на издишани балони, на горшеви бомбони и на лажни лампиони. Шабе ние и секој трет да се вика Берлускони, Бела Чао, Берлускони. Јуве шампиони. Да е малце позитиво, со месо диво и ладно пиво, да е малце позитиво, но као диво и здраво живо. Банка позитиво, на сида тестот су негативо. Во банка позитиво, на сида тестот су негативо. Обратно, нема брата да е обратно. Опасно, тога што да ке е опасно. Обратно, нема брата да е обратно. Се негативо, дај малце позитиво, не негативо, па негативо. Најди си своја среќа и не ја барај од оној горе, а тоа што ти треба е само амор.